По повод 40-годишниот јубилеј на пингпонгарскиот клуб во Струмица, ќе се одржи промоција на монографијата „Мал спорт, голем клуб“ во петок, 23 декември, со почеток во 17 часот во Центарот за култура „Антон Панов“. Веќе монографијата е готова, а терминот за промоција на монографијата е одреден во Културниот дом „Антон Панов“ во петокот на 23-ти, после ручекот во 17 часот. Значи, сите кои го сакат пингпонгот, постари играчи, љубители, и можат да присуствуват на оваа промоција. За овие 40 години постоење и вредна работа, повеќе пингпонгари од Струмица постигнале врвни резултати, вели тренерот Киро Велков. Има многу да се зборува. Во оваа монографија има 90 страни, ги содржи сите резултати кои ги има пингпонгот постигнато, почнувајќи од далечната 74-та година, тогаш клубот се викаше „Пети ноември“, и хронолошки, ако настапиме во кратко да објаснам дека пингпонгот и во Струмица, монографијата е наречена „Мал спорт, голем клуб“, затоа што има многу резултати постигнано. Првиот резултат од машката екипа беше во 84-та година со Тошев Горан, Танушев, Југовски, Љамо Спасов, бевме екипно младинци први, бевме на државно првенство во Осиек. Во монографијата со фактографија се опфатени сите заслужни граѓани за успесите на пингпонгарскиот клуб во Струмица во изминатите шест до седум децении. Во неа со зборови, бројки, факти, фотографии и други документи е претставено раѓањето и развојот на овој спорт на овие простори.